Започна одбележувањето на месецот на книгата и во Кочани. По тој повод, во библиотеката Искра се одржа 14-тиот општински натпревар за млади библиотекари. На натпреварот учествуваа 15 ученици од основните училишта од Кочани и Оризари, кои имаа задача во период од 1 час да одговорат на 20 прашања поврзани со библиотекарството во Македонија. Одговорите на тестот ги оценуваше стручна комисија од Кочанската библиотека, при што најдобри познавања покажа ученичката Ангела Ајтовска од Основното училиште Свети Кирил и Методиј од Кочани, на која и припадна првото место. Веднаш по неа се најде Тијана Јовиќ од Основното училиште Никола Карев, а третото место го освои Димитар Чедонев, ученик во Подрачното училиште Свети Кирил и Методиј од Горни Подлог. Најдобро пласираната ученичка ќе ја претставува општина Кочани на државниот натпревар Млади библиотекари, што на 25 октомври ќе се одржи во Неготино.